Социјалдемократскиот сојуз денес говореа за кардиохирургија во здравството и го прашуваат министерот дали тој работи за приватните клиники. ВМРО-ДПМНЕ пак се осврна за наводната паника на СДС за кандидатите во Струмица. Клиниката за кардиохирургија е во толку тешка состојба да поради недостиг на стручен кадар во моментот нема кој да оперира. Нема операции, нема нови интервенции, нема надеж. Тоа го признава и актуелниот министер за здравство, но владата на ВМРО-ДПМНЕ нема решение. Граѓаните слушаат само оправдувања. Треба да чекаат лекари од странство привремено да дојдат за да може да се направи операција. Паниката на СДС во Струмица расте. Тепачи и насилници на нивните листи се последниот обид за спас. Ова е вистинското лице на СДС: насилство, тепање и силеџиство. Со години ја цедеа и уништуваа Струмица. И сега сакаат да продолжат да владеат со неа преку ширење на страв. Наместо чесни луѓе, тие ставаат на листи осомничени, локални шерифи и силеџии.